da li mi glumite što imate, imitovat važna vez, da li imate neka kazna sa to? Одговорот е всушност комплексен затоа што постојат многу различни појави кои што се подведуваат денеска под поимот лажна вест. Од обична новинарска грешка, преку можеби намерна грешка, во тој случај да речеме ако е намерна грешката, граѓаните може да искористат право на одговор и исправка. Ако е ненамерна грешката, професионалните медиуми ќе се извинат. Ако пак станува збор за, да речеме, премногу голема сујета или непрофесионалност, тука е само регулаторното тело Совет за етика во медиумите, докој што можат граѓаните да се обратат. Во некој случај и агенцијата, ако на радио или телевизија се случи некакво непочитување на професионални стандарди, ќе изреагира. И во овие случаи имаме пред се морална осуда, значи осуда пред се од фелата. Но може да станува збор и за намерни измислици или може да станува збор за вистините информации, ама ставена во друг контекст, кога значи нешто сосема друго. Значи, ако се оди на мерка, казна по закон нема, но осудата е од фелата.